12-годишно дете е хоспитализирано во Штипската клиничка болница откако дел од споменикот Александар Македонски паднал врз него. Несреќата која можела да заврши крајно трагично се случила додека детето со другарчињата се сликало на споменикот, откако дел од плочата се откорнал и паднал врз него. Па нише ја преска кој излезе имаше тука деца збрани, дето беше седеше таму на зидчето. Како дете, колку? Па колку? 12 години сигурно има. Машко. Некој дете гледам струпавал за плоча. Не е здраво направено тоа. И таму деца слабо треба да се играат укре тоа. Конструкцијата не е добра. Ова е прв случај на повреда од споменик во Штип, но за среќа младиот штипјанец поминал солесно. Лекарскиот преглед кај него констатирал набиеници во пределот на главата и телото, но опасност по неговиот живот нема. Тој е во стабилна здравствена состојба, но сепак задржан на понатамошно лекување на хирушкото оделение во Штипската болница. Споменикот на Александар Македонски во Штип е поставен пред 8 години. Првично тој беше лоциран на градскиот плоштад, но при неговата реконструкција пред 2 години истиот е поместен. Дали несоодветниот транспорт од тогаш е причина за оштетувањето или во прашање нешто друго, веројатно ќе се утврдува дополнително.